Климент бил во мисија. Деветиот век, значи и почетокот на 10-тиот, умира во 10-тиот век Климент. Значи, тоа е големото време, значи, тоа е времето кога Византија го шири христијанството. Времето на големите мисии на Кирил и Методи, најдобриот ученик на светите апостоли Кирил и Методи е нашиот најдобар, станал нашиот најдобар учител. И затоа денес го чествуваме овде пред Националната универзитетска библиотека, која во чест на Климента го носи името Свети Климент Охридски, патем за гледачите. Ова е една од првите институции основана на Асном во ноември 44-та година. Исклучително важна и битна за нашиот културен идентитет и затоа мора многу да се грижиме за нашата библиотека, која е трезор. Околу 3 милиони библиотечни единици има внатре, меѓу нив има ракописи словенски, ориентални.